Не паничете. Ова е првиот чекор кој треба да го направите доколку пред вас лежи лице на кое итно му е потребна помош. Како соодветно да се превенира, зависи од состојбата во која се наоѓа повредениот. Најпрво се проверува дали лицето е свесно и има пулс. Потоа се повикува службата на брза помош. До нејзиното пристигнување, внимателно се пристапува кон реанимација, масажа на градите и вештачко дишење, како и превенција на надворешни повреди со помош на гази и преврски. Овие спасувачки вежби кои денеска ги правеа младите основци на надпреварот во прва помош траја околу 15 минути, но во реални ситуации за жртвата тоа е предолг период. Излегување, правење проценка колку имаме повредени и поставување на приоритети, значи дали некој е во животно загрозувачка ситуација или пак некој има ситуација во која што само може би дига паника или пак може би некој има отворена скршеница или слично. Така да они прават брза проценка и потоа веќе се делат во однос на вежбите кои што претходно ги работеле, кој каде ќе пристапи, кој е тоа што ќе ја санира повредата, бидејќи во некој повреди се потребни вајца, некој да стопира значи крварење, некој да направи преврската. Несреките не бираат место и време. Едукацијата за прва помош е добро дојдена секогаш и секому. За ова сведочи хуманото дело на тројцата основци, кои пред три дена успеале да спасат патник во автобус на кој му се слошило. Овие храбри подвизи треба постојано да се истакнуваат, вели Александра, затоа што на тој начин се пренесува значењето и вредноста на првата помош. Кои се сепак млади, значи волонтери кои што од 13 години отприлика е нивната граница 13, 14, 15 години, и мислам дека бевме сведоци за тоа што се случи пред 2-3 дена во кои што токму овие ученици од општинската организација центар има можност да помогнат на лице на кои што му се на кои што не се чувствуваше добро, значи да се смири ситуацијата, да се помогне, да се сврти во странична ситуација. На вистина тоа се големи животни вештини кои што овие млади луѓе ги пренесуваат. На овогодишниот натпревар учествува околу 200 деца од 15 основни училишта.